сум Кика Авира, а ова е Body Positive Macedonia, каде што зборуваме за љубовта кон себе, љубовта кон своето тело, самодоверба и нашето физичко и ментално здравје. Пред да започнам со целата оваа приказна, всушност најпрвиот чекор што го направив беше спроведување на една анкета за тоа што мислат македонските жени за себе си, за своето тело. Со оваа анкета сакав да видам дали всушност има воопшто потреба да се прават вакви видеа и ваков тип на контент, на содржина. Анкетата ја пополнија нешто повеќе од 1000 жени, 1020-30, и ова се резултатите. Искрена да бидам, нема нешто многу изненадија. 47% од испитаничките, односно речиси половина, изјавиле дека не се задоволни со тоа како изгледаат. Дури 67% од нив изјавиле дека во некој момент од животот биле на диета. Неверојатни 72% од жените изјавиле дека сакаат да сменат нешто на своето тело. Половина од нив, она што би го смениле, са килограмите. И сметаат дека се над нормалната бројка на килограми. 47% од жените, односно речи се секоја втора жена, изјавила дека во некој момент од животот била навредувана или константно навредувана заради тоа како изгледа, заради незиниот изглед по било кој основ. А дури 73% од оние кои што одговорила да на претходното прашање, биле навредувани заради тежината. Значи, најлошо нешто што можеш да направиш во животот е да имаш вишок килограм. 55% од жените изјавиле дека имаат проблем да си најдат облека, дали се работи за големини или за должини и слично. 49%, односно повторно секоја втора жена, изјавила дека не се чувствува удобно во бикини. 87% сметаат дека е потребно да има поголема застапеност на секаков тип на тела во медиумите и рекламите. А 33% од нив велат дека дури и повеќе би купувале од брендови кои што би го направиле тоа. 23% од жените велат дека секојдневно имаат негативни мисли кон себе си. А 8% велат дека овие мисли се јавуваат и повеќе пати на ден. 56%, повеќе од половина, се изјасниле дека некогаш страдале и се бореле со депресија. Повеќе од секоја втора жена, тоа значи дека ако не вие, вашата најдобра другарка. Ова истражување дефинитивно ја потврди потребата да се зборува на оваа тема и да се отвори прашањето дека навистина самодовервата е многу важна кај жената и кај мажот, кај секој човек всушност за успех во животот и што е најбитно за да бидеме среќни во животот. Колку повеќе самодоверба имаме и колку повеќе се сакаме себе си, толку повеќе ќе се грижиме за себе и за сите оние околу нас, толку ќе бидеме попозитивни и ќе имаме поубав живот, не само ние, туку и сите околу нас. Понатаму продолжуваме со теми поврзани со самодоверба, љубов кон себе си и своето тело и нашето физичко и психичко здравје. Ќе има уште еден куп видеа на овие теми. Можете да ги видите и да прочитате повеќе на Кика Авира секаде, на Facebook, на Instagram, на YouTube. Придружете се на движењето, сакајте се себе си, грижете се за себе и ајде да имаме храброст и самодоверба да си ги оствариме сите наши желби и соништа. Се гледаме во наредно видео.